Prototip je odbeleža godišnjinata od smrte na narodniot heroj Slavčo Stojmenski. Po toj povod se položi cveke pred negovata bista, a učenicite na gimnazijata koja gordo go nosi negovoto ime održa recital za negovoto delo. Za naroden heroj je proglasena 11. oktobri 1953. godina. Negovata bista stoji gordo ispravena vo alejata na narodnite heroji što se rodile i izrastnale vo gradot pod Iserot. Околу 50-тина генерација од Штипската гимназија го носат во себе името на патронот на училиштето во кое ги оставиле своите младешки години и од кое зачекориле во животот цврсто и самоуверено, исто онака како и некогашниот матурант од генерацијата 1941 на истата таа гимназија, народниот херој Славчо Стојменски. Стојменски загина во борбата против бугарската фашистичка полиција во време додека во Штип се одржувал состанок на областниот комитет. Славчо не ги издржа тортурите. Им подлегна, но не предаде никого. Бугарски полицајци и агенти беа задоволни што успеале да тргнат еден од многуте што им стоеше на патот, што се крена против нив за да ги попречи во намерите да бидат господари на туѓа земја и за нив туѓ народ. А не може ниту да наслутат дека херојот не умре. Дека тој што туку воскресна во стотиците млади луѓе кои го продолжија неговиот пат. Куќата во која се родил и живеел Стојменски денес е спомен музеј.